2 сантиметра, а до крајот на првото полувреме неделата само 5 минути. Ништо од најавите за брзо водство на нашата репрезентација. Ванче Шиков ќе уфрли, фудбалерот на Етникос од кипарскиот шампионат. Има корнер, трет за нашата репрезентација. Четири изведе досега селекцијата на Андора. И натаму нема голови на мечот меѓу Грузија и Малта, меѓутоа еве опасност, не успеваме да искористиме оваа грешка на Гомес, тргна на топката голманот на Андора, не успеа да дојде во контакт со неа, а таму на втората статива не забележав дали Лазаревски беше евентуално во позиција. Сега нов корнер. Исфрла со број 20 Валес. Дали Виира бара некаква измена? Го забележавте фудбалерот со број 8 во составот на Андора. 4-4 во корнери. И еве прекрасен удар и 1:0. Одлично. Илчо Наумовски ја доведува нашата репрезентација во водство со 1:0. 42-ра минута. Реков дека го посакува, го очекува својот девети погодок во репрезентативниот дрес и стигна до него Илчо Наумовски. Сепак, на крајот, во финишот на првото полувреме, ќе констатираме дека стрпливата игра можеби и се исплатеше. По прекин, по корнер. Убав скок на Наумовски, едноставно немоќен Жозе Гомес. Македонија очекувано, би рекол, води против селекцијата на Андора. Немавме стонастотни шанси, немавме теренска иницијатива, доминација, но во секој случај го заслужуваат нашите фудбалери ова водство. Реков, сѐ освен победа ќе биде катастрофа за македонската фудбалска репрезентација. Победа пак колку-толку ќе ги врати надежите, верувам, и публиката пред мечот со Русија, но треба да се игра.